Лемпи од Финска и нејзиниот партнер Влатко од Македонска Каменица денеска беа вистинско музичко освежување за купувачите и тезгаџиите на Штипскиот градски пазар. За неполна година научила да свири и пее македонски песни, но како? How I learn? Just by playing, I guess. Who played you? Who teach you? Како научив? Со вежбање и постојано свирење. Ме научи мојот партнер Влатко и неговиот музички ментор. Тука ќе бидам сѐ додека ова го сакам да го работам. Оној момент кога ќе се заситам, ќе престанам, а кога ќе сум тука, не знам, тоа судбината ќе го каже. Засега ми е убаво. Одиме од пазар до пазар во различни градови и свириме. Публиката не прифаќа и сака да ја слуша нашата музика. За разлика од мојата родна Финска, тука е потопло, луѓето се неверојатно гостопримливи и срдечни. Македонија веќе ми е во срцето и тешко би решила да ја напуштам. Како дојде до средбата помеѓу 29-годишната девојка од Финска и 28-годишниот Влатко? Ние се сретнавме во Маврово пред една година и јас и пред тоа ја негував македонската музика и сега заедно веќе она има искуство со музика од таму и заедно почнаваме, да. Што ви е сѐ на репертоарот? Па, македонска изворна музика, највеќе тоа, македонска изворна музика, изворни инструменти користиме и така. Доаѓа од Финска, меѓутоа лесно ли, брзо научи? Па брзо, многу брзо учи, да. Особено текстовите на песните, да. Ова не им е прва свирка на градски пазар во Источна Македонија. Делчево, Каменица, Виница, Берово, Кочани. Која е најдобра публика? Па, сите се добри, сите се добри. Особено кога дојдеме на такова ново место и луѓето не чекаат длго време и се радуваат, да. Бидејќи публиката од пазарите ги сака, планираат мноштво идни пазарни свирки. Па да продолжиме, да, ќе патуваме низ Македонија, низ пазарите, да негуваме македонската музика. Лемпи и Влатко се уникатни на свој начин, особено кога нордиската музичка уметност ќе се искомбинира со богатиот македонски музички фолклор.